Почитувани драги колеги, уметници, гледам многу колеги од мојата бивша куќа, Македонската опера и балет. Само ќе кажам, ќе се потсетиме, далечна 97 година, истите тие луѓе пробаа да ја нема Македонската опера и балет. Добро се сеќавате, колеги. Меѓутоа, голем дел од нас издржавме, Македонската опера и балет постои. Денеска затоа сме тука. Немојте да дозволиме да се случи уште еден крах. Убаво кажа колегата Лилиќ, не ни интересираат никакви бои. Нас ни интересира она што се вика уметност. Ние со Танец, како најголеми амбасадори, последниве две години прошетавме многу градови и многу прекрасни сали, каде навистина со воодушевување сето тоа го гледавме. Меѓутоа, потајно бев многу среќен, затоа што и ние во Македонија ќе добиеме прекрасни сали, ќе можеме да поканеме колеги кои ќе бидат наши гости. Можеби ќе се запрашате зошто Танец, кога Танец нема своја сала. Не, Танец ќе добие две сали, а тоа е салата на Македонскиот народен театар и салата на Македонската филхармонија. Тоа е, драги мои колеги. И да си посакаме оваа година да не биде среќна нова 49-та, туку да биде среќна нова 2013-та. Да сте ми живи и здрави.